Почитувани добар ден во програмата Радио што се гледа. Колку и дали Македонија има простор да стравува од недостиг на масло како резултат на кризата со војната во Украина? Дали годинава сончогледот на голема врата се враќа на македонските ниви? Каков е интересот на македонските земјоделци за сериозно зафаќање на поледелските површини под сончоглед? Има ли изгледи Македонија да произведува 40.000 тони сончоглед наместо 4.000 колку што се произвеле лани? Разговараме со Горан Лазов, генерален директор на фабриката Кристал 1923 во Велес, единствен преработувач на сончоглед и култури, маслодајни култури во земјава, со кого најпрво ќе проговориме за тоа кои се гаранциите кои што менеджментот ги дава на земјоделците за да произведуваат сончоглед, евентуално и маслодајна репка. Во текот на разговорот ќе проговориме кои се сите тие гаранции и можности што Кристал од Велес ги има за да може сончогледот да се врати на македонските ниви. Добро ни дојдовте. Добре ве најдов. Поздрав до слушателите и гледачите. Драго ми е, воедно ви се заблагодарувам што ме поканивте, еве што имаме прилика да поразговараме за сончогледот, бидејќи како стратешка култура, индустријска култура за нашата држава, бидејќи ни за години наназад сончогледот беше запоставен. Воопшто никој не се грижеше за сончогледот и може би е добро што еве се случи ова што се случи со војната во Украина, па сите некако се трзнаа, се освестија дека ние како Македонија, како земја во која го гаиме земјоделството, можеме, сме произведувале и пак треба да произведуваме сончоглед, бидејќи сите се уверивме дека сончоглед е една од најважните култури, една стратешка култура, би рекол, и се надевам дека во иднина ќе се освестиме, односно нашата земја ќе почне да произведува сончоглед и со тоа можеби ќе може да ги задоволуваме потребите на Република Македонија. Во една прилика напоменавте дека, на тоа беше неодемна минатиот месец, дека се што ќе се произведе до последно зрно Кристал од Велес ќе го откупи. Возможно ли е тоа и зависи колка ви се капацитетите на Кристал, бидејќи Пелагонија како најголема житница и како регион кој што предначеше не само во Македонија, туку и во бивша Југославија, произведуваше навистина многу сончоглед и по патот од Прилеп за Битола, тоа беше навистина прекрасна гледка. Добро, еве, нашата фирма, поранешен Благој Ѓорев, сега Кристал 1923, ја ставивме годината кога е основана фирмата, уште малку 100 години ќе славиме, што во Република Македонија малце фирми можат да се пофалат со постоење на толку години. Јас сум среќен и горд што сум генерален директор на оваа фирма. Значи, оваа фирма покрај производството на сончоглед некојаш работеше и маслодајна репица, која за жал сега гледаме исчезна од нашите полиња, како и многу други култури, и може да произведува исто така, да преработува соја, која во Република Македонија е многу малко застапена. Јас сум модел во Министерството, сум давал предлози, сум кажувал дека можностите на фабриката се тие, меѓутоа, за жал, до сега немаше слух за сето ова да направиме некоја стратегија да се произведува, значи, овие култури да се произведуваат, бидејќи сончоклеот, знаат земјоделците, е многу добар за плодорет, маслодајната репица исто така многу добра за плодорет. Пред 20 и неколку години, кога јас дојдов за генерален директор, се сеќавам дека ние околу 2000 тона правевме масло за јадење, исто од маслодајна репица. Меѓутоа, за жал, сега не преработуваме маслодајна репица, не дека не може да се произведе на нашите полиња, едноставно затоа што оваа култура исто така е заборавена, затоа што нус производот од оваа култура е кьоспето, кое се користи и многу добро за кравите. Меѓутоа, во Република Македонија гледаме дека источниот фонд е речиси уништен, би рекол, така да ние како производители би имале проблеми со пласман на нус производот, односно на кьоспет. Меѓутоа, да се вратиме на сончогледот. Нашата фабрика е единствена фабрика во Република Македонија која произведува масло за јадење од зрно сончоглед до пакувано масло за јадење кое го има во маркетите.
И добро е што фирмата обстои, бидејќи во сета таа транзиција во изминатите години со сите тие политички преврвувања, партии и така натаму, реална беше можноста да згасне и оваа фирма како и многу други фирми во Република Македонија, бидејќи политичките борби доведоа до тоа и нашите политичари сведоци сме, многу фирми се уништија, за жал, и сега, еве кога ние, јас како водач и моите вработени успеавме да одржиме фирмата, може би знаете, имаше премногу преврвувања, меѓутоа горцо ме исто и на тоа што успеавме фирмата, беше во многу лоша состојба, меѓутоа последните години фирмата и текако многу добро работи и се подобра и подобра е. И земјоделците се сведоци дека во изминатите години ние, јас лично, се залагам за производство на сончоклет, едно за да работи фабриката, меѓутоа да не го заборавиме и бенефитот на државата со која би имале заштеда на девизи, односно не би морале да увезуваме сурово масло. Во разговорите и со нашите колеги од Брилјант, со вашите прилепчани, Саше, мојот другар од факултет, бидејќи јас тука во Прилеп имам завршено економски факултет, имаме разговарано и они се спремни во колку имало би имало доволно сончоклет во Република Македонија, они се спремни од нас да купуваат сурово масло, да не се увезуе. Тоа исто така значи пак заштеда на девизи, ние заедно би можеле да ги задоволуваме потребите од собствен сончоклет. Значи, пред едно, не знам, 15-20 години Македонија произведувала сончоклет и ги задоволувала потребите. 40.000 тона мање више има статистички податоци, 37, 38, 42.000 тона сончоклет произведувала оваа наша држава. И јас не гледам причина зошто сега не би можеле да произведуваме 40.000 тона сончоглед. Јас лично мислам дека во колку се направи една добра стратегија од страна на државата, во колку бидеме вклучени ние како откупувачи, земјоделците како производители да си кажат нивните проблеми и со една добра стратегија од страна на Министерството за земјоделие, со добро менаџирање, јас мислам дека треба уште повеќе да зголемиме, затоа што пред 20-тина години сме произведувале 40.000 тона, сега со овие агротехнички мерки, со сета оваа наука што ја имаме, ние реално, во колку би го задржиле тој континуитет од минатото, да не претерам, би требало 50.000 тона да имаме овој сончоклет, тоа би значело дури и извоз на масло за јадење, односно прилив на девизи за нашата држава, што исто така би било многу добро. Велите преговорите со државата, но и преговорите со земјоделците, секако дека вие сте на линија со земјоделците, особено со поголемите производители, те имаат и своји представници, со кого преговарате, разговарате и каков е интересот од нивна страна, бидејќи сме во период на планирање на површини, засевање под сончоглед, како одат тие преговори? Па ние веќе неколку години наназад работиме со земјоделците и претходното прашање за гаранциите на нашата компанија, мислам дека земјоделците веќе во нашата компанија препознаваат една сигурна фирма, еден сигурен партнер, бидејќи се што ќе произведат, ние го откупуваме и во иднина ќе биде така, ќе го откупуваме и се е исплатено онака како што сме се договориле. Земјоделците мене ме знаат, ме препознаваат веќе како да кажам, сигурен, реален директор кој тоа што го ветил го остварува и мислам дека многу добро се знаеме и нема потреба од некои посебни гаранции. Згора на тоа, ние, јас како директор пред неколку години, кога слушав на телевизија, земјоделците се жалат, нема откуп, нема, не знам, не е платено и така натаму, тогаш си го поставив прашањето, зошто земјоделците не сакаат да сеат сончоклет, кога ние сме сигурни откупувачи, дека секогаш можат кај нас да го продадат сончоклетот и да им биде платен. Се прашував зошто оваа култура не е застапена, зошто е запоставена. И тогаш идејата се јави да почнеме контакти со земјоделците, разговори, да им кажеме дека ние сигурно ќе им го откупиме, ма колку и да произвеле сончоклет. И тоа еве до ден денешен добро функционираше, меѓутоа сега со оваа криза, со оваа кампања, земјоделците сватија дека може од сончоклетот и добро да заработат.
Па сега, гледајќи ги проблемите, владата малце се тргна, па почна околу субвенциите да преговара, да разговара со земјоделците. Никогаш не е касно, јас би рекол, треба да продолжат и понатаму, меѓутоа треба да изградат една стратегија, зборувам сега за Министерството за земјоделие, за да утре не останат земјоделците така да не кажам не излажани, него во колку се случи да се зголеми производството на сончоклет, а на светските берзи, бидејќи оваа криза може би нема да трае толку долго, падне цената на сончокледот, тогаш во тој случај треба државата да помогне на земјоделците, затоа што ние како компанија нема да бидиме во можност да им плаќаме високи цени во колку цената на сончокледот, например во соседна Србија или во соседна Република Бугарија, падне цената. Затоа што сите знаеме дека масло за јадење највеќе доаѓа од Република Србија, која има собствено производство, имаат дури и за извоз, и ние би биле како компанија во една лоша состојба. Во тој случај, по мене, би требало државата да се вклучи, да им даде разлика, односно не да го откупи, ние ќе го откупиме, меѓутоа, како идеја треба за тоа да се дискутира, би можела државата тој сончоглед да им го откупи по повисоки цени, ние да го преработиме и да го стави, да речеме, во државни резерви. Па ние би имале добра количина на државни резерви и во вакви случаи, не дај Боже и во војна, државните резерви служат за тоа, да ги пуштат, односно да се стабилизира цената на маслото за јадење, да не дојде до вакви кризи како што е сега. Например, во Србија сега имаме нели замрзнати цени на некои продукти, како што е маслото, шекерот и така натаму, каде што државата не дозволува цените да бидат повисоки. Меѓутоа, они си имаат собствено производство, имаат дури и за извоз, и го откупиле по одредена цена сончокледот, и сега компаниите како нашата, кои се занимаваат со откупи производство на масло за јадење, за да немаат екстра профит, државата, значи, става рака и вика дека толку ќе бидат цените. Меѓутоа, во наши услови, и кај нас се обиде државата за мрзнати цени, меѓутоа, ние немаме наша суровина, немаме сончоклет, ние сме зависни од увоз, и мислам дека таа мерка во нашата држава, мислам и дека не вроди со плод, освен што ние имавме некои загуби во тој однос, меѓутоа ги издржавме сите тие три месеци, и сега јас мислам државата треба, односно Министерството, да извлече заклучок, да се заложи, да предна стратегија, не знам, 5-годишен план, да речеме, во која и кога би имала, годината би била лоша и цената би паднала, би требало државата да не ги остави земјоделците, да го изгубат натаму интересот, бидејќи сега има голем интерес, па да речеме за 2 или 3 години го изгубат интересот и тогаш пак би сме се вратиле таму кај што сме сега. Да. Тоа не треба да го дозволиме, напротив, треба повеќе да се зголемуе производството и на сончоклета и на сите други култури, како што е пченицата, брашното и така натаму. Тоа и сакав да речам дека слична е состојбата и со пченицата, и имаме поуки, ако сакаме да извлечеме поуки во однос на производството на пченица, особено тука во Пелагонија, истото се случи и со производството на тутун. Големи осцилации. Оно што сакам да запрашаме во однос на цената. Спомнавте дека таа варира. Како се одвива цената на светските берзи на сончогледот? Или пак на сировината за преработка за производство на масло? Па добро, во овој момент со оваа криза, со оваа војна, некако и берзите се измеша, односно мислам дека не функционираат, затоа што, да не речем, настана некој хаос, не само на нашиот пазар, него на светскиот пазар, бидејќи Украина заедно со Русија некаде прави околу 60% од производството на маслото, не само на масло, него и на пченица, пченка и така натаму. Јас зборувам сега само за сончокледот. Имам некој од сајтови од Украина каде што сончокледот е исто таму некој сега околу 485 евра, меѓутоа дали е тоа точно не знам, меѓутоа тоа е само во Украина. И оттаму не знам дали може, бидејќи е опасно подрачје, војна и така натаму. Меѓутоа, исто така знаеме дека, например, во развиените земји, како што е Германија, Холандија, масло за јадење нема по маркетите, во еден Лидал и така натаму, каде што маслото за јадење е 5 евра, меѓутоа на црно го продаваат и по многу повисока цена.
затоа што тие држави беа зависни од Украина и сега дојде и кај нив една огромна криза. Јас мислам дека кај нас дури и добро, ние имаме масло за јадење во нашата држава, благодарение на соседна Бугарија и Србија која сега пушти масло, меѓутоа треба ние сами да произведуваме дефинитивно масло. Бидејќи можеме. Бидејќи можеме, затоа што некогаш сме произведувале, не дека можеме, тоа е докажано, не треба да експериментираме. Само како што кажав, треба да се направи стратегија, треба конечно кои да е на власт, не зборувам за партии, да сфатат дека земјата треба да се дава на оние кои сакаат да произведуваат. Досега во изминативе години земјата по мои сознанија, а и по сознание на целата јавност, знаат дека земјата се дели партиски, дека се дели на би рекол, неземјоделци, има и земјоделци, меѓутоа исто така взимаат земја луѓе кои никогаш не работеле со земја, луѓе кои немаат поим од земјоделието единствено, а взимаат земјата затоа што се приврзани кон некоја партија и потоа ја издаваат на други луѓе во подзакоп и субвенциите оние ги взимаат, оние земјоделец кој се мачи, произведува, не може до него да дојдат субвенциите. Или јавна тајна е дека нашата држава даваше трактори и така натаму, па зема одредени луѓе, па ги препродадува тракторите. Мислам дека е крајно време Министерството, нашата држава да обрати внимание на тие силни субвенции кои ги даваме, толку милиона евра се фрлени во земјоделието. Меѓутоа, ако нешто субвенционирате, вие нормално очекувате и треба да очекувате и треба да има резултати од тоа. Меѓутоа, за жал, ако погледните, ние имаме пат на земјоделието. Имаме намален број на пченица, мислам, производство на сончоглед, да не зборуваме, и на други култури. И ако е држава, да замислиме, треба со државата да се менаджира како што се менаджира со една прифатна фирма. Воколку видиме дека нешто не вродуе со плод, ние треба конечно да се освестиме, да направиме анализа, да видиме парите кај што сме ги дали, дали завршиле кај што треба, и зошто ако завршиле кај што треба, немаме ефект, немаме зголемување, значи нешто тука не е во ред. Меѓутоа до сега, јас по моји сознанија, никој воопшто не направил анализи, едноставно даваме пари по површини, по не знам што. Јас пред повеќе години со во Министерството за земјоделие им предложив дека ние треба да даваме овај субвенции на произведено. Дали се работи за сончоглед, зборувам за сите култури. Тоа многу пати сум го кажувал, дури на тогашниот премиер Груевски сме разговарале, меѓутоа немаше слух. Мислам дека сега ќе се промени нешто, дека ќе има нешто и напредадено. Тоа секогаш сум го кажувал, затоа што ние ако субвенционираме одредена култура, сончоглед, таа треба да заврши во нашите преработувачки капацитети, за и нашите фабрики да работат. Или пиперки, ако субвенционираме зајвар, не треба да работат хрватски фирми или не знам кој ни купуе пиперки, напротив, треба да работат нашите, имаме доволно преработувачки капацитети да оправат нашиот препознатлив ајвар, од сето тоа државата заработува девизи. Меѓутоа, ако ние тој производ, дали е пипер или еве јачминг нешто извезуваме во соседна Грција, по мене тие субвенции немаат ефект, затоа што нашите преработувачки капацитети не го земале, него ние како суровина сме го извезле. Секогаш го поставувам прашањето на политичарите, што е подобро за нашата држава? Дали е подобро да извезуваме суровина или готов производ? Нормално секаде во светот сака секој да ни продаде готов производ, не сака суровина. Еве, што се случи со Србија сега? Они ни продаваат само флаширено масло. Нивната премиерка Ана Брнабич, на телевизија јас ја имам и снимено, кажува дека треба да работат нивните фабрики, нивните преработувачки капацитети. И они сега ни носат нас флаширено масло. Тоа значи дека ние треба или да не работиме, или да затвориме. Затоа што маслото од Србија е по многу пониска цена, а маслото кое е купено од наша страна, од Бугарија или Романија или Украина, не е битно, е набавено по многу повисока цена. И сега тука државата е таа која треба да води ред, не дај Боже нас да не затворат. Што сме направиле? Тогаш многу лесно ќе им биде на соседните држави, нели? Да. Ние и така сме увозно зависни, би били уште повеќе увозно зависни.
Рековте дека треба да се обрне внимание на менаџирањето на државата, особено една јасна и прецизна стратегија за развој на земјоделството и индустријата, затоа што тие две гранки се поврзани, особено во делот на преработувачката индустрија. Колку земјоделците и бизнисмените се слушнати во владата, разбрани се нивните пораки кои што треба да се пренесат, или пак се носат само одлуки, онака дневно, на дневна политичка основа. Барем ние, како новинари и јавноста, има за сега некој став дека едноставно од 10 одлуки една може би ќе се погоди. Но, барем земјоделците не се задоволни од досегашната соработка со ресорното министерство и од владата. Па, вистината е таа, што кажуваат земјоделците, до сега не сме имале некоја соработка, да не речам, ајде, никаква соработка. Меѓутоа, се надевам, сум оптимист дека во иднина ќе се промени тоа, дека сета оваа криза ќе не опамети сите и дека конечно ќе сватиме дека треба сите заедно да седниме, да се договараме и да работиме. Како што кажавме, треба нашите преработувачки капацитети да се стават од функција. Нашата компанија, еден од тој ланец која се занимава со преработка и која нуди сигурен откуп. И земјоделците веќе знаат дека крајна спредадената количина на сончоклет ова е сигурно откупена и сигурно ќе биде платена. Ние овој ни за години наназад јас сум кажал дека до нова година од откупот ќе биде исплатен и последниот земјоделец. Еве, не знам, 5, 6 или повеќе години наназад знаат земјоделците дека тоа е испочитувано, дека и последниот денар е исплатен на секој земјоделец. Јас мислам така треба да се понашаат сите наши компании кои се занимаваат со преработка и на земјоделски и на други производи, дека сето она што ќе им го ветат на земјоделците треба да го испочитуваат. Ние со земјоделците имаме воспоставено непријателски односи, да речам, поголемиот дел или поголемите мене лично ме познаваат, јас ги канам на средби, на дружби, за подобро да се запознаеме и се досега биле многу коректни со нас како компанија, затоа што ние наеднаш на сите не можеме да им исплатиме, него плаќаме секој ден на некои земјоделци. Они се толку коректни што некои викаат, во овој момент мене не ми требат пари, пушти му на колегата, треба да купи трактор. Јас сум многу среќен кога така се договараме, кога и кај ниф има едно разбирање дека ние не можеме наеднаш на сите се да им исплатиме, него они се договараат на кого треба му пуштаме пари и така натаму. Значи тоа е партнерство, досега, од доверба. Да, па да, мора да градиме доверба, иначе без разлика на, не знам, банкарски гаранции и вакви гаранции, за мене е најбитно зборот. Затоа мојот рейтинг, рейтингот на компанијата, ја го градам исклучиво, значи преку дадениот збор, без разлика дали сум подпишал писмен договор или сум му ветел устно, тоа знаат добро дека јас досега го почитувам и се надевам дека и другите компании во овој дел ќе се занимаваат, бидејќи е многу мачно ми е кога слушам дека со години не исплатиле, не знам, дали за грозије, дали за било што. Земјоделието е една многу тешка професија и кој не работел не знае. Јас лично имам работено, потекнувам, значи, од фамилија која се бавела со земјоделие и навистина е жалосно на луѓето кои се борат со земјата, да не им се исплати трудот кој навистина се многу важни за нашата држава. Јас сум кажал дека дај Боже богати земјоделци и богата држава. Пред крајот на разговоров би ја запрашала во однос на бројките и предвидувањата. Според вас, за колкав процент ќе се зголеми површината под сончоглед оваа година во Македонија и во Пелагонија, бидејќи Пелагонија предпоставувам дека е најголем производител на сончоглед. Комбинатот Пелагонија. Не, мислам на Пелагонија. А, Пелагонија како... како регион. Па добро, ова, има интерес оваа година, имаме зголемени договори подпишани со земјоделците. Меѓутоа, не е само интересот, површините знаат добро земјоделците, треба предходно да се подготват, да бидат изорани, да бидат и сега кога во април, мај, март, кога почиња сончокле да се сее, таа површина треба да биде добро подготвена, нели, треба да се најубри и така натаму. И покрај големиот интерес, дали ќе успееме многу да зголемиме сончоклет, не знам,
Јас мислам дека ќе се зголеми, меѓутоа колку не би можел да предвидам, затоа што многу е важно како ќе ни се погоди и годината, треба приносите да се зголемат. Јас исто така пропуштив да кажам дека јас лично се залагам приносите да бидат поголеми, токму од причини што има некои кои не се земјоделци, а земале земја. Значи, ако приносите во, ајде Србија да оставиме се, некој 3 тона просек на целата територија на Србија, меѓутоа ние треба, бидејќи сме на ист, оној меридијан, како се вика, со соседна Бугарија, ние би требало да се доближиме или да имаме исто и приноси со Бугарија. Меѓутоа, за жал, ние сме далеко од тој просек на Бугарија, зошто е така, не знам, мислам дека пак во таа стратегија која треба да направи државата би опфатила стручњаци кои би ја испитувале почвата. Јас во една прилика кажав дури дали треба и државата да се приспита во однос на тие субвенции, дали не треба да размислува во да инвестира во мини акумулации, па тие хидромелиоративни канали што постоеја некогаш да се обноват, да се нови да се направат, па до секоја нива, до секоја парче земја, например, да се доведе вода за да можат земјоделците, дали системи кап по кап и така натаму да стават, бидејќи климатски промени станува, нели се пожешко, тогаш би имале ефекти, приносите сигурно би се зголемиле. Тогаш земјоделците нема нас да не притискаат дека да им дајме цена на сончокледот, би ја прифатиле онаа берзанска цена, они се свесни за тоа. Например, ако цената на сончокледот е 10 денара и он произведе 1 тон. Кај нас тон и пол, ако произведат просек е добро, мислам се радуваат, ние сме многу поназад, поколку он добие 2 тона по хектар, наместо 10 тон ќе добие 20 денара. Ако произведе 3 тона, тука веќе ќе немаме проблеми со таа цена. Затоа викам дека треба многу да се посвети внимание. Мислам дека сме многу слаби и со стручен кадар. Не знам како функционира факултетот за земјоделие, дали имаме некој професор за сончоглед. Меѓутоа, сето тоа во наредниве години треба да се обнови, да се направи некогаш како што беше во социализмот, да имаме добри стручњаци, добри кадри. Неко пред 20-тина години нели сме имале толку производство, сега на оваа техника, нови ѓубрива и дај Боже да повие наводнување и така натаму, ајде двојно да не биде, ама по мене, но 30% сигурно би требало да зголемиме. Последната информација која што доаѓа од вашата компанија, Кристал 1923, е дека добивката од минатата година ќе реинвестирате. Неформално спомнавте дека вие секогаш тоа го правите. Значи ли тоа дека се прошируваат капацитетите на Кристал и во која насока е вашата стратегија за развој на компанијата? Па добро, ние низа години, кажав, имавме борби, одва и преживеавме, така речено, меѓутоа во последните години бележиме раст и имаме и добивка, и што е добро, и сум многу среќен. Фабриката овој веќе 100 години постои без малку, значи ќе славиме еден век постоење. Реално е овој нели стара фабрика 100 години и ние инвестираме, го модернизираме производството. Се со цел нели да зголемиме продуктивноста, сите тие трошкови за да можеме да им конкурираме на конкурентските фирми пред се од Република Србија, меѓутоа се спремаме и за извоз. Знаеме дека Косово, Албанија немаат вакви фабрики и дека реална е можноста да пласираме на тие пазари производи. Нашите капацитети сега за сега се доволни. Јас кажав дека ние со 40.000 тона можеме да преработиме, меѓутоа, дај Боже да има сончоглед, ние сигурно би ги зголемиле капацитетите, тоа значи и нови вработувања, затоа што фирмата, кога јас дојдов за генерален директор, имаше 470 вработени, а сега имаме само 170 вработени. И сето тоа би значило развој не само за нашата компанија, него и за нашата држава. Нели имаме зголемување на вработени, па дај Боже да се зголемат површините, сигурно или истите земјоделци би били уште попродуктивни, би работеле повеќе, или би се јавили некои нови земјоделци заинтересирани. Воколку и земјоделците остварат профит, тогаш сигурно дека интересот нормално ќе се зголемуе. Сега се зголеми најмногу
поради цената на маслото за јадење. Они знаат дека цената на сочоклиадот ќе биде висока, затоа што маслото за јадење гледаме на колку високи цени дојде. И оваа година, сигурен сум, цената, не можам сега да кажам која би била, меѓутоа ќе биде доста висока цената оваа година на сончокледот. И како што кажав, не треба стратегија не само оваа година да земат земјоделците, па наредната да изгубат, него треба во континуитет луѓето да ги пазиме, да ги чуваме оние што се бават со производство на храна, затоа што храната во иднина нема да биде ефтина. Напротив, изголемувањето на бројот на населението, се повеќе и повеќе ќе нема храна, односно ќе цените ќе бидат доста високи на храната. Повеќе, како што беше порано, нема да постои, не знам, 2 литра вода поскапо од 1 литро зејтин, тоа веќе нема да биде така. Секогаш овој храната ќе биде висока цената. Господин Лазов, ви благодарам за разговорот, да се надеваме дека овие пораки кои што ги упативме од овој разговор ќе стигнат и до земјоделците, но и до надлежните кои што ги прават тие развојни стратегии, за да се вратат земјоделските продукти кои што и се потребни на оваа држава за да може да обстои, бидејќи како што и рековте, ова е борба за храна која што ќе трае во наредниве години. Благодарам. Благодарам и јас на поканата.